Какви гости имаме денес, да. Ето видохте и во Форшпан от почитувани гледачи, ќе има нависте на многу смеење, сигурно сум, ќе отвориме и доста сериозни теми. Мегутоа, да, некако собравме тројца мажи од различни профили, со различни професии, затоа верувам дека денес ќе имаме доста интересни разговори. Ајде, вака поред ќе почнам сега да се ги представам, затоа што нели вака и прв пат ни доаѓаат. Некој е прв пат на телевизија, некој е прв пат овде во новата сезона на Здраво Македонија. Ми сакала еве да почнам од човекот кој што седи до мене, Драган Ангеловски, или познат како Гаго, фитнес тренер, кој што ово мој прво појавување на телевизија. Многу ми е драго што ете како е од Браканал пет да дојде кај нас. Гаго, добре дојде во емисијата. Како си? Добро, малце тремам, имам за прв пат, ама ќе пројде. Ништо страшно. Веднаш до него Фики Гаспар, психолог, човек со кој што многу сме се дружеле овде во Здраво Македонија. Еве го повторно гостин. Фики, добре дојди за тебе, убав ден. Како си? Добро утро, одлично, ви благодарам за поканата. Каква екипа, мислам, нормално е да се чувствуваш одлично, така? Да, пријатно. И човекот кој што, мислам дека прв пат гостува вака кај нас во Здраво Македонија, или барем прв пат со мене, затоа што јас не се сеќавам, тоа е Михаел Парушев, музичар со кој што имаме навистина многу што да се кажеме. Михаел, добре дојди за тебе. Добро најдов. Ете, ја имам трема поред младите. Ке пројде. Јас имам гостувано во Канал 5 многу одамна на некоја емисија, некоја дебата за музика и за едуцирање на... Добре, не е политика, значи. Не сум ја од политиката. Да не си го само обистина, таму ли? Јас сум од музиката. Ке нас нема политика, само свириме. Е така, најубав. Има ли нешто убаво во тоа? Нема да зборуваме денеска за политика? Си свириме, си пееме. Ете, да, кој пее зло, не мисли? Да, и вежбаме фитнес секој ден. Е, сега тоа ќе поразговараме малку. Да видиме до каде стоиш на тоа поле. Може се да признаме. Така, и Цеце е со нас, секако чекај Цеце и тебе ќе ти дојде редот. Нормално и со Цеце заедно ќе бидеме денеска. Цеце, добре дојде за тебе. Така, добро ве најдов. Навистина, почитувани, имаме одлична екипа овде во студиото. Направивме веќе многу разговори зад камерите. Верувам дека ќе ги повториме уште поинтересни. Ќе направиме пред камерите и сакам да напоменам дека нешто по 10 часот ќе имаме интересен летен предизвик за кој што и гостите се уште не знаат. Но ќе дознаат нешто подоцна. Леле, изненадување да имаме. Така. Вака сега, ајде да започнеме. Инаку гостите наши не сакаа кафе, односно Фики и Драган не сакаа кафе, меѓутоа Михаел нормално си побара веќе го испи. Да, веќе си го испи човекот. Не, до пола сум. Па да ќе ме удреше еден сега со кола таму. Па добро да се смириш, да. Немаше да ми биде ништо, цвари од другата страна ќе ме удреше. Не знаа да возат. Михаел, јас читав во некој интервју дека многу сакаш кафе, нес кафе знаеш да се не пиеш и навечер. Гледам дека и денеска си пиеш нес кафе. Како стоиш со те држи вака буден? Па да, ова ми е трето денес. Ова ти е трето? Колку е часот? Ама јас станувам у 6:15. Па ти кај утрински човек, ти кај нас треба да дојдеш да работиш во Канал 5. Не, треба пекара да си отворам, редно е. Сакаш да работиш пака на телевизија, си размислува зашо да не да бидеш водител? Ток шоу, имам една братучетка што цело време ме тера да сум идел да сум зборел некаде нешто. Веќе ми понудија, не сум ја за тоа, јас сум музичар. Да. Ке бидам другаче и настроен, ке диригирам кон работите. Ке сакам тоа да биде како музика. Мислам дека не би можел ја да бидам водител. Вашата работа си ја знаете, ние нашата работа си ја знаеме, докторите, т.е. нивната работа. Психологот, ќе го посетиме после концертот. Да, тоа се договоривме дека сите сме за кафики, ама да завршат одморите. Или не? Мојот одмор заврши. Јас сум турбо, да. Така. Ја бев на одмор, веќе два пати во една соседна земја и уште еднаш бев на турнеја, така да сега работиме. Работно лето. Да. Добро. Фики, како стоиш ти со кафе? Гледам дека ти не пиеш кафе? Па не, обично не пијам кафе со друштво кога ќе се собереме и кога ќе седнеме, тоа е во текот на денот тогаш. Но вака наутро немам некоја навика. Не те буди вака како сите нас на Сабајле мора едно кафе за да отвориме очи. Не, имам одлични двајца кои што со мене, жена ми и детето кои што ме будат, мислам дека немам потреба од кафе. Нема подобар аларм од тоа да имаш дете, така? Нема подобар. Нема. И да, најубаво будење. И Гаго не сака кафе? Зашто? Јаво главно пијам еспресо, сега заради вежбањето јас и како енергетски стимуланси го користам, така да гледам да не претерувам многу. Едно до две максимум? Да, едно, па едно сабајлечки колку очи да отворам, после тоа пред тренинг уште едно и тоа е тоа. Тоа е, јас и Цеце, ако не се напиеме на сабајле едно кафе, така? Така е. Јас сабајле не знаев да зборам, јас букви, цели зборови грешам. Кафе се на тебе ти оправдам, ти си на одмор веќе со главата. Да се дополнам. Така е. Сум слушнал дека кафето стварало мускули. Кога пијат кафе, или едно, па друго. Што не сум ги видела тим. Па со другата рака, па со...
пак со десна, пак со лева, четири кафиња и делувало на мускулите убаво да изгледаат, еве на пример како. Повеќе што го пиеш. Затоа се раз. Так, кога сме веќе кај мускули, јас знам дека нели обично летно време, нели сите се спремаме гаго за на лето, меѓутоа кога ќе дое лето, јас мислам дека никој не вежба, никој не влегува во теретан. Одмори, жешко ми е, нели имаме 300 изговори, што се случува? Види, во главно вежбањето треба да е навикан из целата година. Така заради е. Тоа сега јас се соочувам често со сезонски вежбачи што ги викаме. Да, и сакаат брзи резултати, сакаат одма, сакаат сега се. Ќе дојдат во април, во мај, сакаат до јуни за на плажа, до јули да се спремни. Не може така. Гледа, изводливо е во одредени случаи, меѓутоа пак ќе напоменам, треба тоа во текот на целата година. Ако сакаме некој идеално тело да створиме, треба малце да се помачиме. Так. Да, така. Ние жените што најмногу сакаме во струкчето тука да се стегнеме, струкот, нозете. Нозете, задникот, да, тоа е задникот главно. Како да, и сега преку лето затоа што ни се, мислам, ви се голи рацете и сватбарките, нели, народски кажа, да, така да. Јас ги кријам вешто со долги фусти. Затоа ли ти цецата? Секогаш. Еве, сватбарки. Цеца ти ги криеш, тоа това не се шегувам, се шегувам. Сега таков ми е стајнингот за денес, ама да точно дека жените често се жалат за сватбарките, така си ги. Ова хумористична емисија било, ја не знам. Па јас ви сакате да си одите. Ма седи интересно е. На уште едно интервју и на уште едно интервју сум ден. Чекај, мене многу ме интересира како се средуваат сега овие сватбарки, ова се сватбарки. Со пиење кафе. Како да ги средиме овие? Со континуитет, со правилна исхрана, со тренинзи. И стане мова. Аха, значи поише раце да вежбаме, така? Види, рацете ќе ги оформ, мислам, тренингот за раце ќе оформи мускул во рацете. А натолажените масти се решаваат само со храна. Мислам, со недостаток би рекол на храна, значи да не претеруваме со исхраната, да во главно треба да влеземе во калориски дефицит. Аха. Да, значи базалниот наш метаболизам треба да го измериме, си има начини. Може тоа со одреден тренер да се ангажира, да ви објасни како функционира тој процес. И во главно ќе ви спреми исхрана и треба да се водиме и по таа, да, нели, нормално. И да, да го почитуваме тоа, не абсолютно, сега ни дал тренерот нешто. Се соочуваме сега со некои со одредени клиенти да се живи и здрави, се соочуваме малце со такви проблеми, не сакаат да, мислам, не сакаат. Тоа не е така и едноставно. Да. Мислам, сега од екстрема во екстрема да се оди. Значи луѓето имале едно секој дневе, јас ги терам да влезат во друго. И не е баш едноставно. Да. Ама со дисциплина, со истрајност, малку карактер и ќе си биде се. Треба промена. Еве со Фики сакаме да зборуваме, нели? Фики, вие како психолог, значи треба промена. Макар да биде тоа и некоја мала промена, иако не верувам дека е мала да почнеш да одиш да вежбаш, нели, да почнеш се грижиш за твоето тело, еве сакам да ослабам, менуваш исхрана, автоматски имаш нови активности, колку промената на дневна база што треба некоја одлука да ја донесеме, делува застрашувачки кај луѓето денеска. Знаете како, секоја личност тежи кон хомеостаза, значи тоа е одржување на работите како што се. Ние тоа го гледаме во психологијата и тоа е процес кој што е тежок. За некој е потежок, за некој е полесен, нели, самата транзиција. Тоа ли е таа комфортна зона во која што сакаме комфортната да се... Комфортната зона не држи во таа хомеостаза, но треба да знаеме, нели, дека одредени процеси се случуваат кога се трудиме да излеземе од таа хомеостаза и е нормално криза. Секоја промена е криза за нас. А колку ќе ни влијае, како ќе ни влијае, нели, зависи од личноста и од средината. Так. Но во оваква ситуација претпоставам дека е доста тешко, па и колку често и ние сами ќе почнеме со вежбање, додека да направиме рутина, се нешто друго не влече. Да. Така да тоа е прилично нормално кај нас. Така, и сесија од понеделник, сесија одложуваме. Ајде од утре, ајде ова, викендот да помине, неделата, месецот да помине, периодот да помине, да. Исто е со мене, ја така. Сега ќе почнам. Вежбаш или не вежбаш? Па сега во ова период не, но имав некои такви обиди да вежбам и тоа ми беа дома, може тоа ми беше најголемата грешка, пошто дома има многу дистрактори. А вака се некако не можам треба. Да, не можам да најдам време да одам да одвојам 2-3 часа. И тоа пошто... изговор така, како немам време. Слушната ми, да, и тоа на како го познато ова? А време се наоѓа за све, мислам дека, мислам сега треба од некои работи да се откажеме. Да се откажеме, да, апсолутно, значи да го... Ти не е спремен како психолог да се откаже. Конкретно сега малку и младите ќе ги искарам. Сега, мислам, има луѓе со обврски за кои што не можам и да ги спорам. Меѓутоа, младите, сега телефонот да им го земам, по 4, по 5 сати на TikTok, на Instagram. Значи, времето е тука.
од денот, само треба да се да го да одбереме зашто ќе отрошиме. Така. А јас гледам ЦЦ дека со Михаил нешто се зборат за вежбање, ви Михаил кажува дека е активен. Да, нешто покажува кон себе, но не сфатив што. Добро, масти се наталожиле сеа човек во други пример, работи. Јас сум пример на тоа одржување на таа голема како да наречам маса или килограми. Мислам повеќе од 25 години сум на диета од понеделник. Каква диета, ананас диета? Ама некои диети, ми успевале. Сум се откажувал само од 5 состојки што ги има во фрижидерот. Или, можем и да ги кажам, майонез, кока-кола, леп, кашкавал и сирење. Тоа се тие работи што луѓето ги дебелат. Тоа се, вајде да се користи по многу малце, како французите што јадат сирење по едно ронче. Аха, а ние дај, леб исто не јадеме, ние сме лебари, нели, македонците, да. Лепче со пинџурче, со... Цвајварче. И мислиме дека кока-колата е здрава, а не е здрава. Ја конзумирам, не ја рекламирам, но имам секогаш проблеми со килажата. Еве, сега се радувам што сум во некоја она фаза, ослабев преку 30 кусур килограми. Како? Па не знам, ваќе од акција, од свирење, од возење, трчам по керками. Па и тоа е активност, точно. Она да не се удри, ја се ударам и така. Мислам дека вежбањето е многу битно. Ја вежбам инструмент. Тоа ми е, професијата ми е врзана со спорт. Тоа, бубњеви е исто како да трчаш на утакмица на фудбал да си. Така, знаеш, затоа ти немаш сватбарки. Па, не многу вежбав. Јас возев точак еден период, ролери и тоа почнаа да ми сметаат. Гледав дека другите паѓаат, ја не паднам, викам, леле, ако паднам, поубаво да не возам ролери. Така да, исхраната е многу битна, а и треба да се посетува фитнес. Ја тоа не го правам. Гледам дека некои од моите другари одат таму се мачат, после ќе ги видам на шанк. Мора да има баланс во животот. Идол ваќе едното со друго, не знам. Дека одат се мачат. Па мачење, Цеце. Па добро, зависи како е фитнес тренер, нели така? Не, зависи како го гледаш тоа, така Гаго? Има луѓе кои што доаѓаат и стварно умираат на води. Најголемиот проблем е нашата кујна, македонската кујна тера да си седнеш, да си каснеш. Така убаво, обилно, це, помалце. Затоа после се оди во теретана, да се потроши тоа. Да, па после вечерта повторно да си каснеш. Нема крај. Па да излезеш негде, па едно пивце, па ова, па она. Така, јас тоа можам да ги поздравам младите дека се одржуваат во некоја кондиција. Ја ќе продолжам, пешачам, тоа ми е една од врските. Мислам так. Дека ретко ние музичарите имаме време да посетуваме спортски сали и тоа, фудбал да играме, например. Да. Немаме време проба да направиме со бендот. Так. Го споменавме бендот и додека сме кај Мишко да го најавиме концертот, односно главната причина заради која што сте ни денеска гостин, тоа е концертот кој што треба да се случи утре на Скопско лето. Да, утре Парусион груп, бендот што ја го раководам повеќе од 20-тина години. Имаме концерт во рамките на Скопско лето, 45 годишнина од фестивалот. Чест ми е што ќе настапам во Куршумлијан и на фестивалот. Имам припремено фин оркестар, така да го наречам, квинтет. Ке исполниме македонска модерна музика. Некои ја нарекуваат джез, ама јас секогаш тврдам дека таа музика е модерна. И има, може би, некаков процент на джез импровизација. А нашата изворна македонска музика е доволно инспиративна да ја наречеме и таа дека е джез. Етно, нели? Така. Многу е вметнато во мојата музика, така се излегува песните. Требаше да биде драм енд бејс или некакви електронски стилови, но се повлеков кон она акустично свирење, саксофон, да има труба, да има виолини, да има гитара, бас. Да, баш модерно говори. Бубњеви, пианист. Да. Со права она пијано клавинова, се ја заменуваме, зашто не може пијано да се донесе секаде. Така да утре
во 20 часот и 30 минути ќе настапиме со мои авторски композиции, ќе го свириме целиот албум Агол. Тој е официјалниот албум пред 2 години што излезе. 2016 имавме еден електронски проект на некој од платформите беше издаден. Тоа е Кавелинаоски, се отсвират неколку композиции од тој албум и нови некои композиции кои веќе не се ни свирени, ни снимени. Во ни една од поставите. Проектот се вика Зарно за убаво, така нешто беше? Проектот Зарно за убаво е крајот на септември, рано е за тоа. Добро. Можеме и тој да го споменаме зашто? Да, тој проект ќе го оствариме кон крајот на септември. Треба да се прибереме сите ние од патешествие. Од турнеј. Музичарите се сите на свирки ова, летниот период. Така да, еве, за утре можам да најавам дека од тој нов проект ќе има 2 или 3 композиции, не сум сигурен. Многу музика ни се насобра. Ќе освириме преку 14 композиции. Браво. Дури гледам да скратам, затоа што концертот треба да биде саат и 15. Реално човечко уво може да издржи саат и 15 минути, максимум со еден бис од 5 до 10 минути. Супер, значи богата програма за сите оние кои што нема да знаат што да прават утре или немаат се уште планови да дојдат на Скопско лето да го посетат вашиот концерт. Да, оние кои се талентирани во мојата музика имаат простор да се пронајдат. Не треба да носат инструменти, него можат да си пеат или да си играат, кој живеат. Кој тип на мувинке. Би сакал да ги поканам вашите гледачи да дојдат на тоа наше она така го викам поздрав од вселената. Ние ќе дојдеме од некаде од некоја друга планета, ќе се најдеме таму во Крушумлијан во 16-тиот век и ќе направиме некоја симбиоза на тие звуци од тоа време и денешното време. Да продолжиме и со другите гости. Да, јас би сакала да го прашам Фики како психолог за тоа што често по интервјуата кога читаме се споменува неурофидбек. Може ли да ни објасните што е малку тоа неурофидбек и зошто им е потребно тоа на луѓето? Да, знаете, сега гледам во последно време доста го користат. Порано кога почнав јас со работа не беше толку познато. Значи таа е метода која што ги отчитува мозочните бранови. Ствари тоа е ЕГ со која што има можност нели преку тој фидбек, повратна врска. На основа на Павлов рефлекс, работење преку награда и казна, да се направи некоја промена во евоцираните потенцијали. Да го пробам да го поедноставам. Ајде. Значи, сакаме да му представиме на мозокот преку видеата и преку вежбите што ги гледа, кое работење е најсоодветно за него и за да се избалансираат тие мозочни бранови. Кога ќе дојде клиент или корисник кај нас, нели го поврзуваме со електродите, тоа е тие се класично, таму ја превзимаме работата на мозокот, у ствари го гледаме ЕЕГ-то и врз основа на тоа, нели кога ќе се направи таа проценка, ни дава одредени проценти, барем нашата апаратура е на проценти и покажува нели дали имаме дисбаланс во одредена мозочна активност на одредени нели центри кои што сме ги поставили електродите и врз основа на тоа го врзуваме со состојбата, нели, взимаме анамнеза, го врзуваме со состојбата на клиентот. И сега ова не е психолошка работа, иако многу психолози ја користат, во последно време ја користат и логопеди, и дефектолози, генерално, нели, порано ја работеле медицински лица, иако е инвазивна, неинвазивна метода, значи може да ја користат и останатите кои што се во дејноста, и уствари целта е да наједноставно да кажам, да постигнеме по-добро работење на самата личност. Концентрација, фокус, внимание, сонот многу добро го подобрува. Може да се работи релаксација, тоа е тоа алфа протокол кој што го зборуваме. И се работи од 5 години нагоре или некогаш знаат и под 5 години да го препорачаат, ако нели се работи за детенце кое што може да соработува, пошто за да се направи промена бара соработување, ствари да, гледање во самите вежби и можност за соработка. Чека, дали тоа значи дека тој неурофидбек, еве најпросто кажано, му го поедноставнува
животот на човекот, на донесувањето на одлуки, некако го смирува, како тоа да го сватам се? Па зависи како ќе го работите, да, целта е нели да му помогне да биде подобар. Многу често го користите како тренинг. Да нема компликации толку и проблеми, да не му ја мислиме толку, така? Так, или не? Многу често го користите како тренинг. Еве кога зборуваме, има многу барем јас што сум соработувал со странци кои што работат на неурофидбек, знаат да користат и спортисти. И кај нас не е толку ефикасно тоа, но на страна работат и тимови го ставаат како когнитивен тренинг кај нив. Нели, тие се спремаат физички, кое што е исклучително важно, но се спремаат и когнитивно за самата работа, да имаат подобар фокус, да бидат по присутни. А веќе кога зборуваме, мора ти кажам, Михаил, за музичарите, пред 14 или 15 години мислам дека, сега може имам некои грешки во се тоа, но го имам доста слушано дека во МАНО е направено истражување на музичари со тоа неурофидбек. Они имаат, како што знам јас, добра, многу убав апарат, руски апарат. Овие се сега работи некои кои што сум ги слушал, така да не се фаќаме конкретно, но знам дека имаат направено добро истражување со музичарите, каде што ефектот на тремата пред настап и за време на настапот доста го намалуваат и го подобруваат квалитетот на животот и во текот, нели, на периодот кога немаат настани. И имав јас можност да работам со некои музичари кои што одлучија, нели, кога почнавме ние со работа пред 5-6 години, кои што биле студенти во тој период кога се правило истражувањето, па тие ми и самите ми раскажуваа, затоа и дојдоа. Така има многу примени, но главно моментално го користиме сега кај децата и кај возрастните кои што имаат потреба нешто да постигнат. Најчесто дали се работи за деца кои што имаат одредени развојни досега, за жал тие не се почести сега, а кај возрастните го работиме најмногу за анксиозно-депресивно расстройство. По тоа го работиме, мислам, најчесто се појавуваат, да. Так. Е, сега, кога сме веќе на темата, имам прашање за фики. Многу често сме сведоци и во секојдневното живење, кога ќе кажеме дека, кога ќе донесеме некоја одлука врз основа на нашите чувства и емоции, често и знаеме да се зезнеме, еве народно да кажам, и дека не сме ја донеле правата одлука, а пак во други ситуации, кога сакаме да се направиме паметни и да мудруваме и да донесеме одлука врз основа на мозокот, исто така знаеме да утнеме. Е, па сега, моето прашање до стручно лице, до психолог, е како, а е по-добро да ги носиме одлуките, со срце или со ум? Јас би кажал, многу зависи од за тоа каква одлука носиме. Секогаш мислам дека треба да има некоја комбинација, иако не е рационално, тоа повеќе се преферира кога се прават одредени одлуки за работа, за одредени односи со луѓето, но секогаш кога се работи за блиска личност, мора да го вметнем и емоционалното, знаете. А секако, постои интуиција која што, нели, доста ја говориме. Сум прочитал дека може би интуицијата е, најверојатно е, моментите кои што ние свесно не ги гледаме, но несвесноста ги фаќа. Ги опфаќа. Знаете, кога разговараме со одредена личност, гледаме некоја работа, нешто што свесно не сме го уловиле, но несвесно сме го превземале, и таа интуиција остварена на нас ни кажува, нели, некојаш ни вика, немај ова, не е толку добро, но некојаш па и не мотивира да одиме кон тоа. Треба да знаеме дека при правење одлуки, посебно одлуки, нели, кај што имаме ново искуство или не можеме да го предвидиме исходот, нормално е да направиме грешка. Е, сега, сепак е, кога ќе се одлучи, ќе се види. А нешто што јас спарем го зборувам со моите клиенти, корисници што доаѓаат, не можеш да знаеш ако си ја направил другата одлука што ќе се случувало. Го знаеш само моментот со оваа одлука. Може би сега мислиш дека другата одлука би била подобра и оваа е грешка, но тоа не можеш да го знаеш. Разговарав со еден пријател што разговаравме доста за професионалната насоченост него, оствари за кариерата, и нешто у контекст на, бе, знаеш, ако одберев нешто друго, може би ќе бев многу подобар, многу понапред, многу посрекен. Може би и не. Може би ќе беше и многу понесрекен, може би ќе беше многу поназад. Така да тоа што можеме да го направиме од сегашната точка, секако, искуствено од минатото што се случува, да направиме одредена проценка за иднината. И уште една работа само да докажам. Мислам дека во тој момент кога ја правиме одлуката со сите информации што ги имаме и свесно и несвесно, тоа е најдобриот
исход што го очекуваме од таму. Секогаш ја правиме одлуката од тоа што го знаеме. Знаете како викаат, после војната сите се генерали. После лесно е, така требаше, вака требаше, овде сгрешивме. Да, но од таа точка, сите работи кои што ги имаш, со цел капацитет како лично што го поседуваш, правиш одредена одлука и некојаш има и работи кои што не се во наша контрола, така да. И каква мотивација тука, значи се е за наше добро, Фики, јас така се викам, што и да се случило, се е за наше добро. Епа, едно се живее. Гаго, во теретана емоционални одлуки не можеме да носиме, си знам по мене, затоа што јас и лично вежбам со Гаго и кога ќе дојдам и кога ќе го молам и преколнувам да не ми ја дава оваа тежина, да не го правиме ова, значи емоции тука нема, тука носиме само одлуки со разумот. Колку е важно да навистина го сакаме тоа што го правиме, посебно кога станува збор за вежбањето? Видете, конкретно, да не ме сватите погрешно, јас уживам и во мојата работа и во вежбањето, меѓутоа има денови каде што не ми се мрда од дома. Значи не ми не можам. Како и на сите нас. Ни тегови ми се дигаат, нити ми се спортува. На тренерите ми се случува. Значи тоа е сосема нормална појава. Не можеме ние да очекуваме само да ни се вежба и да ни е кејф да одиме во теретана, така да во такви моменти се ослонуваме на дисциплината. Значи нормално е да не ни се оди во теретана, меѓутоа денеска имам испланирано тренинг. Дисциплинирано, како попче, ке си одиш у деретана, ке си извежба, што е тоа, крена приказна. Особено, сега некои луѓе, па, од психолошки аспект им влијае тоа да има тренер за тоа што ме чека таму, некој морам да се појавам. Значи, да, чувството на авторитет ги мотивира, меѓутоа и тоа е, зошто тоа да е главниот мотиватор? Стани, мислам, сега и луѓето си се соочуваат со денови, ја као викам, избери си тешко, така, значи си се гледаш во гледало, не ти се свиѓа, или идеш у теретана, исто не ти се свиѓа, одбери со кое не ми се свиѓа, ќе се соочуваш во текот на живот. Така да, тие несигурности, тие несигурности што си ги имаме, нека не водат напред. Мислам, јас барем така сум почнал, ја бев слабичок многу како дете, фудбал додека играв конкретно, имав 60 и нешто кила, како закачал казалишта. Да, и со време решив, мислам, се гледам во огледало, не ми се свиѓа. Решавам дека ќе сменам нешто во врска со тоа. Планот на исхрана го сменив, начинот на тренинг. Еден пријател ми посочи како конкретно да почнам. Нормално, друго е со помош. Да. Меѓутоа и сега и на интернет има достапно се, може да си отвориме, да прочитаме и да почнеме. Теретани има еден куп. Да. Така, значи, да. Веќе нема простор ни за изговори, не само за теретана, за било што. Нема што изговор да си дадеш. Абсолютно, особено во летните периоди, мене ми е чудно се, јас разбирам дека е топло. Од 12 до 5 е топло. После 5 е него кеј, водно. Имаме, значи, ние сме благословени. Ние сме благословени со... Зборувам, Керко, сети се знао. Со планина. Да си се искачиме барем на водно, колку толку барем кардио да направиме. Значи за срцето да не е здраво. Музичарата, не се дише надо. Не, да не бевте музичар, што ке бевте? Доктор. Доктор? Да. Сакав, ама далеку ми беше тоа школа да патам. Еве, пак изговор, значи школата е далеку, ба нема цели. Затоа се запишав во Луиз, вистина е тоа. Сакав да бидам некаков тип на доктор, ама не знам каков, тоа веќе еднаш си помислил. Доктор по музика. Таков доктор. Така лечите луѓето со музика. Јас се родив во музичарска фамилија, татко ми е музичар. Други поколенија имам и роднини познати на светската јавност. Кои ми се од мојата фамилија. Но за интуицијата преска што зборувавте. Ајде. Он сам си бира прашање. Ама ако така треба, слободно е, пи си кафе, уживај си ти, ја ти кажувам, ти сакаш да седиш од нека. Интуицијата, мислам дека сакам да си кажам... Ако се шегувам, да си кажете се што се кажете. Доктор психологот кажа дека музичарите имале трема. Да, имаме трема, тоа е најнормално, природно. Малце да се запотат рацете пред да излезеш на настап. Одредени музичари ја имаат тремата и до крајот на концертот, тоа се приметува, тоа се неспремните. Ја не сакам да критикувам, но едноставно има музичари што знаат да дојат на проба без да слушнат ни да видат ноти, едноставно така им е убаво да... Тие се талентирани и толку, да. Многу се талентирани.
Интуиција, интуиција може многу да ти помогне, но во нашата работа коректно тоа е текст. Мора да се прочита тој текст. А останатото е импровизацијата која може да се вметне во тој текст, но треба да се вртиме околу пишаниот збор или ноти, што ние ги викаме. А сум користел интуиција да помогнам на некој бенд. Љубојна ме викна да свирам пред концерт, значи еден ден. Ја не слушам таква музика одамна, народно сум свирал како детенце и сум одлучил да се бавам со уметност и така наречена рок-н-рол музика и джез. Сум имал искуства од типот како Љубојна што ме викнале ден пред настап да одсвирам нешто што некогаш сум го свирал. Го свирав концертот, тептени ми беше убаво. Сум свирал исто така директно на тонска проба сум стигнувал, без да слушнам музика, само ги прашав бендот дали се они спремни. Со нивниот бубњар кој не можел да стигне, авионот го промашил и слично. И сум свирал бас гитара со еден состав од Загреб, кој гостуваа тука во Скопје, од еврејска заедница. Ми побараа тапани. И јас реков, добро, ким донесам тапани. И се бендот ги познавам, живее во Загреб еден период. И го гледам човеков, ми вика, дали познаваш некој басист што може вечер да свири? И ја викам, познавам многу басисти, ама дали можат одма да одсвират музиката? И ја викам, имате ли ноти? Прашав неколку од колегите и реков, ајде ти можеш тоа. Јас го одсвирав нивниот концерт на бас гитара, позајмив од Дракче, акустична бас гитара. И имав неверојатно искуство, тотално непозната музика, никогаш не слушната. Ја одсвирев, дури на пет композиции ми дадоа ноти да разгледам. За среќа сум завршил факултет за музичка уметност, па знам да прочитам нешто такво. Но интуицијата многу ми има помогнато. Сигурно. Во джезот поготово. Ке ми пратат список на 108 джез стандарди, дали сум ги одсвирил. Во Скопје се свират други джез стандарди. Тука имаме ние други стандарди за музика. Нешто што е весело тука, таму е даун. И обратно. И типот на изведбата е различна. И сето тоа, ние сме малце, си имаме своје. Да, нашето не го даваме. Си имаме ние наша музика и наш тип на изведба. Тоа е само од тука и во крвта наша. Да, тоа е некој внатрешен глас кој што не знам јас како да го објаснам, кој што ни кажува нешто кој што мислам дека треба да го следим. Има и многу луѓе што не го слушаат тој глас и одат спротивно, нели? И се викаат, не, се знаев. Паметен ќе се направам и ќе кажам, затоа јас на пример, затоа ја го прашав Фики од луѓите кога се носи, со што се носи, со срце или со ум. Јас сепак гласам за срцето. И да го сгрешиш... Умот е многу исто битен. Не може се со срцето. Јас сум сепак за срцето. И да го сгрешиш, знаеш дека си го направил искрено, дека не дошло од лоша намера и дека нема тука ништо лошо, готово, си научил и ајде, чао. А ако не научиш, брат за брат, си рене за пари, како ви кажат царите? Ке научиш, како не? Сите ние учиме. Ние сите мора да сме професионални во својата работа. Не смееме да изоставуваме, ајде, од понеделник. Тоа може диета од понеделник. Да, јасно. И од јануари. Ако е работа во прашање, мора во понеделник во 7:15, тачно? Тоа е тоа, да. Дисциплина, да. И професионалност. Одиме со краток блок на реклами и продолжуваме понатаму, останете заедно со нас.